Здраво, ова е 193-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелецки, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Green Knight на Дейвид Ловери, во кој станува збор за Гавин, глумен од Дев Пател, витез од округлата маса на кралот Артур, кој се нафаќа на предизвикот на монструозниот зелен витез, кој доаѓа во кралството со цел да го тестира витештвото, нудејќи го својот врат да биде пресечен и за возврат една година подоцна Гавин треба да смогне сили за патишествие до Зелената црква, кај што зелениот витез ќе го зададе истиот смртоносен удар. Филмот е фентези авантура за младото момче кое што сака да биде доблесен витез, кој ќе биде сватен сериозно и ќе биде почитуван, а за да дојде до императивот на својата слава, смета дека соочувањето со семоќниот зелен витез е постапка која ќе му го обезбеди тој статус. Според овие индикации, можеме да констатираме дека компоненти на coming of age жанрот се присутни во оваа ревитализирана бајка, низ еден нов пристап. Витешкиот постулат подразбира 5 начела кои треба да ги поседува Гавин: пријателство, дарежливост, девственост, учтивост и побожност. Гавин е внук на кралот Артур и сака да докаже дека титулата сер нема да ја добие со врски, туку со заслуги. Така што легитимно е да се тврди дека малкумина се доволно смели да ја впрегнат оваа автодеструктивна мисија, свесно чекорејќи кон смртта, па макар и да е само игра или можеби не е. Обезглавениот коњаник ја отпочнува авантурата на Гавин, кој на почетокот е запрашан зошто мора да биде славен, а не само добар, со оглед на тоа што секоја добрина скапо се плаќа, како што ќе согледаме подоцна во филмот. Поени се два мита во овој филм, тој од 14-тиот век на Гавин и од 8-миот век за велшката светица Винифред, која е обезглавена од незиниот силувач. Дискутабилно е колку овој насилно вметнат сегмент придонесува за себеспознанието на Гавин, но е причина за паралелизирање на мотивот на CGI лисицата. Сепак, услужилив е витезот. Херојското патишествие е всушност тестирање за честноста и достоинството на Гавин, односно дали е способен да се придржи до витешкиот норматив покрај сите искушувања кои ќе му ги понуди грофицата, например. Дилемата на Гавин е растргнувањето во спрега помеѓу дадениот збор на грофот и примањето на подарокот од жена му и заветот за неговото премолчување и криење од него. Некој збор мора да се прекрши. Во фабулите на бајките и митологизираните херои забележуваме корпус на битија со надчовечки сили кои ги победуваат зверовите и освојуваат срцата на принцезите со нивната храброст, но во ова дело, кое ги поседува сите чинители на еден фентези филм, односно има кралеви и кралици, монструми и магија, херој кој треба да докаже смелост, се первертира оваа премиса со оглед на тоа што дознаваме дека тој е човек со слабости, пориви и потреби, кој е соочен со сопствениот кукавичлук и прекршување на дадениот збор. На какви мерила ќе биде склон недоследниот поклоник, штом не може да си го одржи собствениот збор? Во поемата на која се базира филмот, составена од 4 пеења на незнаен автор, се истакнува дека нема рамен на зелениот витез, па затоа предложува игра за отсекување на главата за 12 месеци и еден ден да има реваншизам. Филмот е доследен на поемата, но Дейвид си зема слобода во правење на паралели со оглед на тоа што во поемата зелениот витез е токму грофот кој си поигрува со него под магиско руво на Морган Ла Феј. Нема заводливи бакнежи и одбиени прстени во филмот, кој наводно има иста функција како и појасот, но затоа постојано е вмешана вештерката со раководењето со зелениот витез и постоењето на повеќе кратни зелени појаси, чија што функција во поемата е да го символизира срамот на Гавин, појас кој го скрил од грофот и прекршил витешкиот код. Затоа сите витези на тркалезната маса го носеле најпрво со цел да го тролаат Гавин, но поемата си има своевиден потиштен крај, кај што грофот му се обелоденува на Гавин, но во филмот, тоа што многу ми се допаѓа, тенденциозно тежи појасот кој го скрил Гавин, нишка која што иницира тегоба која го измачува до крајот на животот и срамот сноси последици кои го инволвираат неговото поколение, барем во филмот. Само да подсетам на силните феминистички аспекти во кои женските ликови се тие кои ја победуваат челичната волја на Гавин, односно наметливата грофица и вештерката, па и поробувачките насреде патешествието,
Женски ликови кои во 14-тиот век отскокнувале од нормативите за дамите, препишани од мажите. Ајде сега малку да се проектираме со символите. Сеприсутното зеленило е асоциација на природата, нескротлива во контекст на Артуровите напеви, алудира на магија и потрошена младост, сладострастен копнеш на момците, со индикација дека е во прашање символика на распад, скапување, мувла, која останува откако ќе замре страста, алегорија на плевел кој не се ништи, зеленило способно да проголта и надгробна плоча. Таа боја често има трансформативна улога затоа што доаѓа до корелација со различно наличие, односно резонира и со уништувањето и скапувањето, но и добива обновливи конотации и со едикт на кралот станува еминентна боја на чест помеѓу витезите. Затоа зелениот појас, кој иницијално има намера да биде амајлија, односно талисман за заштита, прераснува во екземплар на кукавичлук и срам. Наменското значење е како трофеј, премолчено од грофот, кој во филмот повторно се појавува на различни ситуации, секогаш инволвиран во магиски обред. Нема да ги разглобувам христијанските алузии во делото, има мноштво од нив, сепак играта се случува на Божиќ, но само ќе се задржам на петоаголникот кој го носат витезите, вклучувајќи го и Гавин, а во поемата се елаборира дека е символ на веродостојноста, односно еден вечен јазол кој означува нераспадливост, некорумпираност. Силен е судирот помеѓу монотеизмот и паганизмот, посебно кога ќе се инволвира магиската инкантација во равенката со многу непознати. Last Temptation of Christ на Скорсезе не се ни сомневам дека бил инспиративен за ловери за структурирањето на своето сега за сега најквалитетно дело. На крајот на денот, овој филм, како и сите останати фентези филмови, се должни на Одисеја на Хомер за пресликување на мотивите на патешествието на херојот, со оглед на тоа што во овој мит можеме да најдеме симулакрум на Кирка, Калипсо и Полифем, додатоци и пропратни битија кои ги нема во поемата и се креација на Дејвид, како што е јадењето на печурките и патувањето со женските джинови и постојаното вплеткување на лисицата во авантурите, а падот на Троја, воден од гордоста, е опијан уште во првите стихови на поемата на Зелениот витез, така што вечна инспирација се хеленските митови и епови. Тоа значи дека Екскалибур, Уилоу и Конан добија конкуренција која ги надмина во сите можни аспекти на жанрот. Згора на тоа има одличен дизајн на костум на застрашувачкиот зелен витез, глумен од Ралф Инесон. Нема длабоко да навлегувам во постколонијализмот, само ќе наговестам дека интересно е како Индус го глуми Гавин во земја која ја има експлоатирано Индија, и ниту пак во хумоеротскиот сооднос помеѓу грофот Бартилак де Хаут Десерт и Гавин, но по овие чинители можеме да копаме и во ликот на Зелениот витез и начинот на кој е опишан и опеан, па затоа треба да се внимава и во кој контекст тоа се чини. Джоел Еджертон во Кинг Артур го играше ликот на Гавин, а во овој филм е најмен да биде кралот, што е едно интригантно решение. Алиша Викендер си одглуми двојна задача во филмот, исклучително се докажа како мистериозна и заводлива грофица, а Дев Пател постојано го менува ликот на познатите херои од англиската книжевност, ги глуми доследно, но неговото стапнување во чевлите на Девид Коперфилд и Гавин верувам дека револтира пуританци, односно расисти. Мене бојата на кожата не ми е фактор во неговиот перформанс. Доследно доловува младешки витез, гладен за слава и потиштен и засрамен престолнаследник во разрешницата со рецидитиви на неговите одлуки. Најомилената реплика од филмот се однесува на херојското патување, според теоријата на Конрад, кај што херојот треба да биде променет човек, на што грофот поставува едно круцијално прашање, дали еден подвиг, која става прашање честа, го менува човекот, прекрасно прашање кое се наметнува како невидлива тегоба до крајот на филмот и говори за подлегнувањето на поривите, човечноста и нејзината мериторност на успехот, односно несовршенството на Гавин, кој само сака да добие чест по авантурата, да има за што да го прават муавет подобро. Што ако повеќе ни се допадне Гавин од Сер Гавин? Проток на време на Девид му е силна страна. Гавин е сега духот кој чмае додека животот непречено се одвива околу него, носејќи се со кукавичлукот, со откупот на синот и неверството кон саканата во епилогот. Претходни адаптации на оваа поема се во Gavin and the Green Knight од 1973 и во Sword of the Valiant, The Legend of Sir Gavin and the Green Knight од 1984 година, двата режирани од Стивен Уикс, кај што Гавин е глумен од Шон Конери, како и две ТВ адаптации.
Gavin and the Green Knight од 1991 година и анимираниот со Gavin and the Green Knight од 2002 година. А Девид Ловери снима еден периодичен Deadman на Джармуш, како што Роберт Бресон се дрзна да сними атипичен периодичен филм Лансерот Дуляк, така и Девид сними филм за лутањето на еден херој во доменот на бајковидниот свет, без претензии да прикаже епски масовни борби, што би очекувале тврдокорни фентези љубители и би биле разочарани затоа што Девид, ќе повторам уште еднаш, сними артхаус фентези филм, а тие се ретки диаманти во и вон жанрот. Нека почнат да играат RPG таблтоп играта, можеби ќе им се промени мислењето за филмот. Од стедикем кадарот на пробудувањето на Гавин до неговото обезглавување, сведоци сме на величествена фотографија насликана од Ендру Дрос Палермо, постојаниот соработник на Девид, чијшто услуги ги користеа и Мамблгор режисерите, чија што хипнотична кинематографија поради доловување на енигматичната мистерија и силните бои и широките планови не подсетуваше на Гретел Хенсел и на The Fall, но тоа е само еден модерен комплимент, бидејќи неговата визуализација не е ништо поневпечатлива од кадрите на великаните на кинематографијата, затоа што каде и да го паузирате филмот ќе посведочите на прекрасен кадар кој ќе го восприемите со вознес и воодушевување. Екстремно широки планови во природа, како текстура на секој кадар, до крупен план на црвна земја, проектирано силно светло во интериери на замоци, до продорна сноп светлина низ прозорци. Една вешта манипулација на интензивирани зелени и црвени бои, се доказ дека Палермо се стреми да стане витез на занае. Сцените со Винифред пред барата неваре беа пресликани од обивка на албум на Black Sabbath или доловени сценишта во англиските доцна романтичарски мочуришта. Тој дури и превртува камера да даде до знаење дека ова е невообичаен свет во интермецото и да потенцира дека фантастичните елементи се интегрален дел од него. Легитимно е да сосредоточам дека сведоци сме на визуелна екзалтација, фотографски оргазм. Непореклив факт е дека мноштво блокбастери се снимени на комбинацијата на Ари Alexa 65 со ДНК Prime леќи и несомнено дека се моќно оружје, но пресудно е кинематограферот да знае што сака да долови со нив во секој можен кадар, а Палермо едва и чека во неговите раце да заврши ова орудие за да креира неизбришливи кадри од главата. Колку тие кадри ќе иницираат емоционален стимул, ќе допрат до поголема естетска вредност, не само визуелна, туку и емотивна, тоа е отворено поле за дискусија. Кога самите режисери монтираат, приоѓам со скепса, затоа што тоа се случува на филмови со дефицитарни буџети, но во овој случај Девид е искусен монтажер и се нафаќа на таа функција, затоа што има зацртано посебен спор ритам кон кој цели да го достигне, да создаде оддишка, да произведе загадочна атмосфера, но уште од A Ghost Story можеме да заклучиме дека милува да се игра со протокот на време, кое е впечатливо доловено со ротирачка камера и промена на сезони, кај што врзаниот Гавин се преобразува во скелет, проголтан од порозно зеленило, а во самата завршница на филмот протагонистот има можност да си го премота животниот филм и да си рече заеби, тоа не вреди маката, сечи брат, сечи. Дали филмот има празен од, се разбира дека има, но знам да замижам со едното око, кога другото око е изложено на неизмерна убавина. Го направив тоа за Роджер Дикинс и Денис Вилнев во Blade Runner 2049, најверојатно ќе осторам и за неговиот Дюн, но ќе го направам тоа занемарување и тука со оглед на тоа што енормна е компензацијата на визуелен план. Музиката ја работи композиторот Даниел Харт, кој што се потпира на игрив перкашен, кој се одвестува на ренесансните дворски композиции, употребува хорови и создава баладични фолк теми, така што максимално го искористува фолклорниот мотив, но исто така и работи за аранжирање на прогонувачки звуци, за да ја засили атмосферата на патешествието во непознатиот свет. Режисерот Девид Ловери е една интересна холивудска појава, кој што 2 децении се бореше да го најде клучот за успех во систем. Има бројни кратки филмови за себе, со кои се проби со Пионир во 2011 година и го доби вниманието на Sundance. Предходната деценија имаше снимено 2 долги, Dead Room и Saint Nick, но штом се препозна неговиот труд во артхаус сцената, се проби со Ain't Them Body Saints, модерниот Бони и Клайд со Кейси Афлек и Руни Мара, а потоа и Холивуд
дознава за неговата режисерска способност и е ангажиран за режирање на Питс Дреган со Роберт Редфорд. Од 2017 година го затемели своето место во артхаус сцената и ја започна плодната соработка со A24 со филмот A Ghost Story, кај што повторно ги ангажира Мара и Афлек, овој пат за доловување на одминувањето на времето, додека духот на починатиот не му сведочи како се одвиваат животите во куќата. Со Редфорд повторно соработуваше во хајст филмот The Old Man and the Gun, снима епизоди од серии и кратки филмови пред да го работи Зелениот витез, за моментално да работи на Питер Пен and Венди. Од неговата филмографија можеме да заклучиме дека тој е еден од ретките кои настапуваат на двете боишта во филмската индустрија, работи инди артхаус филмови за A24 и снима холивудски блокбастери за Дизни, станувајќи покровител на девизата едно за тебе, едно за мене, докажувајќи ја неговата разноврсност и во филмови со фантастични елементи и во приземјени тривијални приказни од секојдневието. Со оглед на тоа што овој филм е на рамниште на Hereditary, The Witch и The Lighthouse, меѓутоа во рамки на фентези жанрот, тоа значи дека е врвно достигнување кое го има на располагање A24, кое го содржи препознатливиот спор ритам и очудувачка атмосфера кои ги поседуваат врвните дела од оваа компанија. Разочарани ќе бидат фентези фановите кои ќе очекуваат постојана акција, борба со мечеви и останатите мачо-малоумности, но ова е артхаус филм и како таков ќе биде крунисан за витез на филмовите. Секогаш има простор за радикално моделирање на сценариото и вртање на жанрот наопаку и попреку, но и ова поигрување со тропите е сосема добредојдено и умесно. Од една страна, изфрустриран бе поради тоа што A24, поради COVID пандемијата, решија да ја пролонгираат премиерата на филмот за една година, наместо да го пуштат на South by Southwest и во киносалите, што му даде можност на Девид убаво да си поигра со монтажата и да ги истакне дилемите на витезот во преден план кои го красат делото. Јасна е целта дека филмот атакува на Independent Spirit наградите, затоа е и снимен по $22,5 милиони. Кардинална грешка е што домашните кинодистрибутери не се потрудија овој филм, како и останатите филмови на A24 да ги донесат во нашите киносали. Сите страдаме поради ова потврлување, меѓутоа широките маси не се научени да ги ценат овие дела. Филм за тестирање на честа и доблеста која треба да ја докаже еден иден витез кој се наоѓа пред една дилема во која е склон да го прекрши дадениот збор или да го негира побарувањето на една дама. Еден од најквалитетно снимените фентези филмови на сите времиња во кој секој кадар е мелем за очи. Ако морам да го еволуирам, тогаш The Green Knight од мене има 4,5 од 5. Доколку ви се допадна 193-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!